Продолжуваат мирните протести на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија за зачувување на унитарноста на државата. Од граѓанската иницијатива сметаат дека на граѓаните им е подметната тиранската платформа. И вчера вечер делчевчани масовно се приклучија кон ова граѓанска иницијатива, порачувајќи дека никој нема право да го поништи македонскиот устав. Вечерва од Делчево дува малку посилен ветер. Тоа е ветрот кој што од исток им го праќаме на сите кои што живеат на запад. Овој ветер говори: не играјте си со македонската судбина, не играјте си со македонските вредности. Не се обидувајте да го поништувате македонскиот устав. Овој устав е создаден од македонци и ако треба да се менува, тоа само може да се направи по избор на македонците. Никој друг отстрана со никакви странски платформи тоа не може да го прави. Заедно сплотени под паролата за заедничка Македонија, граѓаните од Делчево апелираат на масовност на протестите и во наредните неколку дена и велат дека ќе протестираат се додека е потребно. Затоа ние будно, достоинствено и гордо, заедно сплотени еден до друг, по нашата парола за заедничка Македонија, која што е парола за четвртиот илјаден кој што сите ние го живееме, ќе продолжиме и во утре вторник и во среда, повторно со маршеви, повторно во 19 часот, повторно во Демократскиот парк. Масовни протести на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија синоќа имаше и во Македонска Каменица, Пехчево и Берово, од каде што најавија дека ќе продолжат и во наредните денови.